Демократската унија за интеграција го поздравува изборот на господинот Талат Џафери за председател на Собранието на Република Македонија како прв и неопходен чекор за ставање во функција на легислативниот дом во земјата, но и за формирање на новата реформска влада на Република Македонија. Дуи силно го осудува вчерашното вандалско насилство врз избраните пратеници од страна на толпата и постава прашање за улогата на институциите во одржување на редот и мирот и оттука бара превземање на соодветни мерки против оние кои што потфрлија во спроведување на нивните надлежности, вклучувајќи ги и официјалните лица во командниот зинџир на Министерството за внатрешни работи кои што одбиваа наредби од Министерот за внатрешни работи. Бараме сите страни, вклучувајќи го и ВМРО ДПМН, да придонесат во надминување на оваа состојба и силно и недвосмислено да ги осудат актите на насилство и крвопролевање во Собранието на Република Македонија. Ги повикуваме сите граѓани, посебно албанците и електоратот на ДУИ, да останат воздржани и да ја зачуваат ладнокрвноста и да не подпаднат на провокација од овие вандалски настани.